Во Штипската населба 8 ноември пуштена е во употреба Кока-кола активна зона како донација од компанијата Пивара Скопје. Ова е шеста активна зона во државата, опремена е со 6 фитнес справи, а во план е да се отворат уште 5 вакви спортски зони во државата. Ветивме дека Штипјани ќе добијат место за шетање, рекреација и спортување, и тоа посебно во населбата 8 ноември целосно го остваривме со изградба на пешачките и велосипедски патеки од ново село до населба Караурман со фитнес зоната кај патеката за Дисарот под покровителство на Агенцијата за млади и спорт и со оваа активна зона во паркот на населбата 8 ноември, изјави градоначалникот на Штип. Во наредниот период ќе отвориме не уште вакви зони во другите населби. Наскоро очекуваме таква зона да се отвори во населбата Сењак и Дузлак, а верувам дека тоа ќе го направиме и во Зоолошката градина. Ни престои во наредниот период тука да направиме скейт парк, кој е направен и дадено одобрение за градење, ќе се најде близко автобуската станица за Дисарот. И убеден сум дека до детската градинка во 8 ноември ќе направиме и спортско игралиште, така да ќе заокружиме еден дел каде ќе има многу содржини за добро спортување. Пораката е до вас, почитувани мои сограѓани, користете го секое слободно време да излезете во природа, користете го времето за шетање, кое помага и за вашето душевно емотивно здравје. Спортувите на овие страви, бидејќи тоа е добро за вашето телесно здравје. Верувам дека ќе имате многу задоволства и убеден сум дека ние како самоуправа ќе направиме се да вие навистина уживате. Целта на овој проект кој општината го реализира во соработка со Скопска пивара, како и на целата општинска програма за изградба на спортски рекреативни терени за сите возрасти, е да се промовира активен живот и здрави животни навики на граѓаните на Штип.